Политичките партии ќе се финансираат од државни јасли. Измените на законот за финансирање на партиите вчера беа изгласани по скратена постапка без дебата и процедурални забелешки. Работните групи се договорија за зголемување на државната помош за годишно финансирање. Наместо досегашните 2 милиони евра, партиите ќе добијат финансиска инекција од буџетот во висина од 5,2 милиони евра. Процентот е зголемен од 0,06% на 0,15%. Законските измени ќе предизвикаат фискални последици врз државниот буџет. Во иднина, партиите ќе може да се финансираат и со земање кредити, што досега не беше дозволено. Ќе имаат право да поседуваат земиште, деловен простор, опрема, канцелариски материјал, превозни средства и друг движен имот. Се намалува сумата на донации. Правните лица кои досега имаа можност да донираат до 150 просечни нето плати, сега тоа ќе го прават до 60 просечни плати или најмногу до 24.000 евра, додека физичките лица ќе имаат право да донираат до 12.000 евра или 30 просечни плати. Партиите може да имаат само една жиросметка. Покрај овој закон, парламентарците вчера експресно ги донесоа измените на изборниот законник за кој реагираше Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги и ги оцени како скандалозни решенијата. Платеното политичко рекламирање за време на изборните процеси, што досега учесниците во изборите им го плаќаа на медиумите од свои сметки, сега ќе се плаќаат од парите на граѓаните, велат од АВМУ. Трошоците за платено политичко рекламирање и неговиот обем по медиумите досега беа ограничени од финансиските можности на политичките субјекти, додека новото решение овозможува тие да се зголемат затоа што ќе се плаќаат од парите на граѓаните. Мешање во уредувачката слобода на медиумите е законското решение со кое учесниците во изборната кампања ќе ги изготвуваат медија плановите за платено политичко рекламирање. АВМУ смета дека новата одредба за дополнителни лимити за платено политичко рекламирање на радијата и телевизиите повторно не обезбедува еднакви услови за пристап до платеното политичко рекламирање за сите учесници во изборниот процес, затоа што им дава предност на партиите од власта и од парламентарната опозиција, а воопшто не предвидува ниту време за рекламирање на независните кандидати. Агенцијата реагира и што, наместо да се избриша врската за мониторинг на медиумско представување на интернет порталите по двегодишните укажувања на АВМУ, Сдруженијето на новинари на Македонија, граѓанскиот сектор и стручната јавност за тоа што е спротивно на европските стандарди, со измените обврските за мониторинг на порталите им се наметнуваат на Државната изборна комисија.